Dnevnikot на регионалната телевизија У2 ке гледате. Живка Ангеловска избрана за председател на Советот на Обштина Охрид. Советниците изгласа пренамена на средствата за превоз во образованието. Секое трето дете во Македонија е со прекумерна тежина. Донирана машина за чистење во основното училиште Живко Ченг. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покренив во обичаен изборот на вестите од светот и спортот. Во Охрид повторно за председател на Советот избрана е жена. Нов председател е советничката од редовите на СДСМ Живка Ангеловска. На денешната седница таа беше избрана со 12 гласови за, односно 10 од коалицијата предводена од СДСМ и 2 од коалицијата ДУИ, БЕСА и Алијанса за албанците. Советниците од ВМРО ДПМН и ВМРО Народна партија не гласаа за изборот на Ангеловска. Ангеловска од СДСМ е нов председател на Советот на Обштина Охрид. Таа на денешната седница беше избрана со 12 гласа за, односно 10 од коалицијата предводена од СДСМ и 2 од коалицијата ДУИ, БЕСА и Алијанса за албанците. Советниците од ВМРО ДПМН и ВМРО Народна партија не гласаа за изборот на Ангеловска. Во своето обраќање по изборот, Ангеловска се заблагодари за укажаната доверба и додаде дека тоа за неа представува чесно и обврска на чесен и професионален начин да ги извршува работните задачи кои произлегуваат од функцијата. Целокупниот собствен стручен капацитет ќе го насочам кон доследно почитување и применување на позитивните правни прописи кои ја регулираат работата на Советот и нашите права и должности како советници. А како граѓанин, основен мотив во работењето ќе ми представуваат барањата, интересите и доброто на нашите сограѓани. Ангеловска рече дека Советот во рамките на своите ингеренции ќе носи одлуки со кои што ќе поттикнува и создава услови за попристоен и подостоен живот на граѓаните, а Охрид ќе биде подобро место за живење. Основен предуслов за успех представува транспарентноста и континуираната соработка со медиумите. Овој совет во текот на целиот свој мандат ќе ја практикува таа соработка, затоа што конструктивната критика, без разлика дали доаѓа од медиумите или од граѓаните, за нас ќе представува прецизен патоказ кон остварувањето на вистинските резултати. Советниците на втората седница новиот состав ги прифатија решенијата за формирање на статутарно-правна комисија, како и комисии за финансии и буџет, за јавни и комунални дејности, за урбанизам, за обштествени дејности, за туризам и локален економски развој, за заштита на животната средина, за млади и спорт, за местна самоуправа, за одбележување празници и манифестации и доделување награди и признанија и за еднакви можности меѓу мажите и жените. На денешната седница на Советот на Обштина Охрид беа прифатени и предложените одлуки за измена на распоредот на средствата на буџетот на Обштина Охрид за 2017 година и за буџетскиот календар за 2018 година. Советниците во Градскиот совет денеска на втората седница ја изгласа и предлог одлуката за измена на распоредот на средствата на буџетот на Обштина Охрид за 2017 година, со која одлука се предлага зголемување на платите во градинките по однос на одлуката на владата, како и пренамена на средства од позиции каде што не се искористени за превозни услуги во образованието. Советниците од ВМРО ДПМН за предлог одлуката гласа воздржано. Координаторот на советничката група Кирил Пецаков го поздрави зголемувањето на платите, но запраша зошто баш сега и зошто токму сега се предлага измена на извршно решение од 2015 до 2016 година, кога во општината има и други извршни решенија од претходни години. Зголемувањето на платите кое што е со одлука на влада во градинките, значи, е нешто што е ок и е во ред и го подржувам, меѓутоа вториот дел и она за кое што сакаме да разговараме е измената или ребалансот во буџет заради извршно решение 2015-2016 година, ми се чини дека беше во превозот, сме имале често, значи, или има во ова општина и останати други извршни решенија и од многу поназад години, зошто баш сега и зошто токму за ова, ако може да ни објасни, значи, предлагачот.
Одговор на прашањето даде раководителот на Оделението за финансии и буџет Александар Китрозовски. Според него, овие измени се прават поради судски решенија што се извршени и одставките во буџетот блок дотаци и поради тоа нема можност да се извршат исплати на тековните обврски за превозни услуги во образованието. Изминатиот период, блок дотациите се недоволни за подмирување на овие обврски, исто така и во делот на течните горива, кои што се потребни за загревање на просторите во школите и градинките. И со ова извршно решение дополнително се создава проблем во решавање на ионака горливиот проблем во делот на превозните услуги. Поради тоа, а претходно немаше можност поради локалните избори и нефункционирање на Советот да се донесе ова одлука, поради тоа со ова одлука сега се предлага. Значи, не е реванс, него пренамена на средства од оние позиции каде што не се искористени, се префрала на позицијата за превозни услови во образованието. Советниците исто така ја усвоија предлог од луката за буџетскиот календар за 2018 година, која на барање на градоначалникот Јован Стојановски беше додадена на дневниот ред. Малопродажната цена на бензинот Еврос Супер БС95 од полнок се зголемува за 2,50 денари, на Еврос Супер БС98 за 3, а на Евро Дизел и на екстро лесното масло за домакинство за 2 денари од литар, соопшти регулаторната комисија за енергетика. Новата цена на Еврос Супер БС95 изнесува 66,50 денари, а литар Еврос Супер БС98 ке чини 68,50 денари. Евродизел ќе се продава за 54 денари, додека малопродажната цена на екстра лесното масло за домакинство ќе изнесува 42,50 денари за литар. За 2,556 денари поскапува и мазотот и килограм ке чини 29,351 денар. Новите цени во просек се за 7,77% повисоки во однос на досегашните. Од регулаторната комисија за енергетика вела дека се зголемила цената на суровата нафта на светските берзи, а повисок бил и курсот на денарот во однос на доларот. Едно од три деца во Македонија е со зголемена телесна тежина. Препораката на нутриционистите е децата да внесуваат многу повеќе свежо овоше и зеленчук во секојдневната исхрана во вид на свежа ужинка и салати. Секое трето дете во Македонија има прекомерна тежина, алармираат податоците на УНИЦЕФ. Според УНИЦЕФ, 14% од момчињата на 11 годишна возраст во Македонија се со зголемена телесна тежина во споредба со 4% во Европа. Представникот на УНИЦЕФ Бенджамин Перкс изјави дека едно од три деца во земјава е со зголемена телесна тежина. Тој додава дека важно е каква храна се внесува во училиштето, но и дома, а децата на пат до дома конзумираат и брза храна. Во однос на учеството на храната наспроти физичката активност, може би 80% се должи на исхраната, 20% на физичката активност, во однос на тоа каква здравствена состојба ќе биде детето. И исто така важно е да се напомене дека правилната исхрана придонесува не само кон физичкото здравје, туку е мощно важна и за развојот на мозокот. Министерката за образование Рената Тесковска најави дека во рамките на измените на законите, што ќе бидат пуштени во собраниска процедура, во догледно време ќе бидат внесени одредби што ќе значат казни за оние училишта каде не се почитува правилникот за храна. Контролни механизми за тој правилник не постојат во рамките на измените на законите кои што ќе бидат пуштени во собраниска процедура во догледно време. Ќе внесеме казнени одредби кои што ќе значат казни за оние училишта во кои што не се почитува правилникот на храна, бидејќи таму е направен, тој правилник е изготвен од нутриционисти со даден сооднос кој во колкав процент, каков тип на храна треба да им биде понудена на учениците. Правилникот од Десковска е направен од нутриционисти со даден сооднос каков тип на храна треба да им биде понудена на учениците. Препораката на нутриционистите е децата да внесуваат многу повеќе свежо овошје и зеленчук во секојдневната исхрана во вид на свежа ужинка и салати. Многу помал акцент се дава на микронутриентите односно на консумацијата на овошје и зеленчук. Значи многу поголем внес на овошје и зеленчук во секојдневната исхрана во сите оброци, не само во главниот оброк, во вид
на нели свежи намирници како ужинка или во вид на салати. Инаку во сите училишта во земјава учениците од 4 до 9 одделение денеска беа запознаени со здравиот начин исхрана како една од целите на Обединетите нации. Донирана машина за чистење во основното училиште Живко Чинго. Директорот на училиштето Ѓоко Чинговски вели дека донациите се добре дојдени кога станува збор за подобрување на условите за одбивање на воспитно-образовниот процес во училиштето. Во основното училиште Живко Чинго е донирана машина за темелно чистење на подот. И ова е единствена во градов во спортските сали. Голема и посебна благодарност до бисмисмен од нашиот велгоштанец Веле Безимовски, кој од Швајцарија донира. Вредноста на оваа машина, знаете, чини околу 7000 франкови, тие се нови, а ова е процената неколку 4000 франкови, сервисирана е донесе господинот, исто така само батеријата нова што ја купи, кошта околу 800 франкови. За скоро време, предизвестно, исто имахме на донација од еден наш бизнисмен Зоран Джарески, понаречен стоби, исто донира проекциона платно, канцеларијски материјали и така натаму. Гледате, значи, со овие и вакви донации, што господата донираат, посебно во образованието, окажува колку го ценат образованието, велгошти и велгоштани. Значи, со ова, вложувајќи во образованието, ние вложуваме во самите себе. Нашите деца да имат подобра еднина, значи, подобри услови и така натак. Со ова темелно чистине на спортската сала ги подобруваме хигиенските услови. Исто така, оваа машина може да се користи за основното училиште Живко Чинго. Тебарско-Кичевската епархија ги известува православните верници дека утре, вторник, 14 ноември 2017 година, во црквата Света Козма и Дамјан, Барош, Охрид, ке се служи Света архиерејска литургија по повод празникот Свети Бесрбеници Козма и Дамјан. Со литургија која што ке започне во 8 часот и 45 минути, ке чино начелствува неговото високо правосвештенство митрополитот Тебарско-Кичевски и администратор австралиско-сиднејски господин Тимотеј. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Денеска во Охрид превладуваше променливо облачно време со повремени врнежи од дожд кои се со локален карактер. Максималната температура беше до 16 степени. Пообилни врнежи се очекуваат во среда и четврто, кои што ќе бидат проследени со северен ветер и со опадјање на температурата, а на планините врнежите ќе преминуваат во снег, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Управата предупредува на дожлива недела, па врнежи се најавуваат и во петок. За викендов се очекува разведрување, што на почетокот на идната недела ќе донесе и ниски температури. Вистинската зима ќе ја почувствуваме на средината на идната недела, кога утринските температури ќе паднат и до 10 степени под нулата, а максималните дневни ќе бидат под 8 степени. Целиот овај релативно студен период во предпоследната недела од ноември ќе биде проследен со врнежи кои што ќе создадат услови од дожд да преминат во снег на некои повисоки места, но и во некои градови низ Македонија. Почитувани, на регионалната телевизија од 2 го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.